Втора активност или може би трета, не знам, ке ни каже Диана Иловска, од студентската организирана медицинска асоциација, најнова асоциација на студентите на Факултет за медицински науки. Диана, каква конференција организирате денеска? Значи, карактерот на нашата конференција е медицински. Во глобала темата на која ќе дискутираат специјалистите кои ги имаме на панел дискусијата ќе биде разговор за хирушки гранки, односно предоперативна и постоперативна припрема на пациенти. Дискусијата ќе ја водат анестезиолог, хирург, ендокринолог и трансфузиолог. Филип Никола, Филип, дали учествуваат професори кои што предаваат на Факултетот за медицински науки или имате и надворешни учесници? Да, значи ова е всушност претставена соработка помеѓу нашите професори и професорите, тоест докторите од Америка. Учесници се доктор Илија Милев, доктор Валентина Велковска-Накова, доктор Радмила Зенделска, доктор Мери Шорова, доктор Дон Сојер од Америка, тој е специјалист хирург и како модератор и под спонзорство на доктор Тимоти Гал. Забележувам големо присуство на студентите, дали организирано нивното присуство, што значи за самите студенти на ваква конференција? Па ова за самите студенти значи едно ново искуство, ќе стекнат нови знања, нови познавања. До сега сметам дека ова во штип се нема случајно, конференција од ваков тип. Исто така морам да напоменам дека ова е акредитирана од Лекарска комора на Македонија и носи 4 поени.